Од оно што покрај ова што сакам да го прокоментирам е фактот што го каже и градоначалникот дека еве овој проект капитален, дека во центарот на Прилеп практично завршува. Бевме и на цевководот на Пашовски ливади, кој што ќе обезбеди 10 до 15% дополнителни количини на питка вода, бидејќи немаше општината доволно проекти. Изминатиот период се проектираше, се работеше, напролет почнува градежна офанзива со повеќе од 40 на улици во Прилепската општина. Исто така и проектот кој што е исто така значаен и капитален, а тоа е влезот од Крушевот Кривогаштани, е предаден во Министерството за транспорт и врски и очекуваме Министерството за транспорт и врски конечно да ја заврши процедурата и да отпочне со реализација и тој проект. Во фаза на подготовки се уште два други проекти, тоа е познатата обиколница Сивец, да не доаѓаат тешките камиони овдека во Прилеп, туку да го заобиколуваат Прилеп, а исто така и влезот од кај Македонски брод, исто така е во фаза на подготовка. Потоа геолошките истраги за новата катна гаража во центарот на Прилеп, така што од состојба на многу проблеми и нула проекти, најнаш ќе има многу проекти и веќе ова пролет започнуваме се тоа на кое што е ветено во програмата на градоначалникот, она кое што го ветувавме како ВМРО да помене и коалицијата која што предлади ВМРО да помене да го реализираме и да го испорачуваме на Прилепче.